Добро вечер, 24 анализа, добре дојдовте. Помалку од 24 часа ја делат Македонија од лидерската средба која што се квалификува како судбоносна за финализирање на политичката криза. 11 декември е датумот за кој што лидерите утре треба да пресечат дали ќе си подадат рака за Македонија на крајот на годинава да гласа на предвремени парламентарни избори кои што сите би ги признали и на кои што сите би учествувале. Формирање на адхок тело за санкционирање и мониторинг на медиумите, бришање на 30.447 гласачи кои што беа квалификувани како спорни од избирачкиот список и предлагање на уредник во информативната програма на македонската телевизија од страна на опозицијата. Овие три услови беа квалификувани како минимални за Македонија да може да оди на избори. Адхок телото се уште не е екипирано, но има најави и се очекува до почетокот на лидерската средба утре тоа да се случи. Доволни ли се овие услови за политичката четврка да оди на избори и на крајот на денот сите да си подадат рака? Дали со нив ќе се стави крај на политичката криза и ќе се врати вербата во институциите барем минимално? Каде е специјалното јавно обвинителство на Катица Јанева во пресметките за избори на партиите? Дали овој пат власта нема да прави обструкции на предходната влада? Ова се само дел од прашањата на кои што вечерва ќе бараме одговори. Јас сум Душица Мрѓа, вечерва гости во 24 анализа, Себи Незири, шеф на изборниот штаб на ДУИ. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, добро ве најдов. Оливер Спасовски, генерален секретар на СДСМ. Добро вечер и добро дојдовте. Пред да почнеме со дебатата, само да кажам дека на поканата за учество на дебатата на 24 вести не одговорија од ВМРО, ДПМН и од ДПА. Господа, лидерската средба долго очекувана и најавувана, можам да кажам, конечно ќе се случи утре, да кажа највеќе во 13:30 часот во клубот на претениците, 11 декември е датумот. Господин Спасовски, ќе одиме ли да избори? Утре треба да се прашувам прво, се извинувам бидејќи вие бевте нели тие што СДСМ инсистираше да се направи мониторинг на условите, дали се исполнете? Не, тоа е договор од последната лидерска средба, да се направи мониторинг за тоа дали се исполнети условите, дали она што е договорено во договорот од Пржино, значи ова се трите услови кои што преостана, инаку договорот од Пржино има повеќе точки и утре се очекува да на таа лидерска средба се сумираат сите резултати во однос на спроведувањето на реформите, на точките кои што беа договорени, се со цел да се постигнат минимум услови за фер и демократски избори. Тоа е најважно за Република Македонија. Тоа не е важно за партиите, туку воопшто за Република Македонија, за незината иднина, навистина да се овозможи фер шанса за сите политички субјекти кои што ќе учествуваат во изборниот процес и да се овозможи граѓаните слободно да донесуваат одлуки. Во последните неколку изјави на вашиот лидер, последната беше во неделата, Заев беше речи си сигурен дека лидерите утре ќе се согласат за избори. Она што очекуваме понатаму да се случи, да навистина се избере и петиот член од адхок телото, да се избере главниот и одговорен уредник на македонската телевизија, да она што е направено во Државната изборна комисија во однос на избирачкиот список се констатира и на тој начин да заеднички се договори датумот за изборите. Јас сум оптимист дека тоа ќе се случи на утрешната лидерска средба и Македонија ќе влезе во изборен процес. Господин Незири, ДУИ во неколку наврати за изминатите термини велеше дека сте подготвени за избори, дека има услови, дека треба да се оди на избори, бидејќи изборите се единствен епилог за крај, единственото решение за крај на политичката криза. Ахмети утре ќе гласа за избори? Значи, ДУИ од почетокот, како почна кризата во Република Македонија, беше конструктивна во незините политики и во континуитет ние имавме јавни изјави дека Демократската унија за интеграција е спремна за избори и работи во незината платформа и програма за овие предвремени избори. На утрешната средба ние очекуваме дека лидерите ќе изнајдат заеднички јазик и ќе донесат заедничка одлука да се оди на предвремени парламентарни избори, се разбира тие да бидат фер и демократски избори, знаејќи дека во минатото речиси една година Република Македонија е во една многу тешка политичка криза, која што криза
веќе има и реперкусии и врз граѓаните и во економијата и мислам дека во ова една година многу работи се случува, многу работи кои што се побара од страна на опозицијата веќе се реализирани и мислам дека адхок телото е последна препрека и мислам дека заеднички ќе изнајдат начин за да се помине оваа препрека и Република Македонија да исклучи од оваа криза која што веќе ја има една година. Зошто се откажа дуи и ДПА се откажа од номинирање на партиски членови во адхок телото? Со тоа сакаме да покажеме на македонската јавност дека Демократската унија за интеграција ниту во минатото, ниту во сегашноста, па ниту во иднина ќе се меша во делот на медиумите, без разлика дали се тие електронски или пишани. И реалноста е дека во албанскиот блок, значи медиумите во албанскиот блок се демократски и политиката не влијало ниту во минато, ниту во сегашноста, нема да влијае ни во иднина. Па колегите од албанскиот блок не би се согласиле многу со оваа теза. Ова што го велам, значи има неколку анализи направени, имаме јавни изјави од многу тела кои што ги следат медиумите и ова е више него оправдано е дека сите медиуми слободно дават критики према ДУИ, дават критики и према ДПА, така да има поголема либерализација во делот на албанските медиуми. Не, во однос на оваа ситуација, мислам дека доколку е така и доколку сте искрени во намерите, тогаш многу лесно ќе се постигне и договорот за петиот член. Она што сега го кажавте во однос на медиумите, дека ваш принцип е дека не треба да се мешате во работата на медиумите и тоа е причината заради која што се откажавте, не кореспондира со изјавите на Артан Груби дека ниту еден од кандидатите кои што конкурирале на конкурсот не се прифатливи за Демократската унија за интеграција. Тоа покажува дека сепак водите некаква калкулација во однос на членовите во адхок телото. Ако ми дозволите, ние сме странка во значи сме едни од партиите кои што учествуваат во целава проблематика од Пружинскиот договор и ние ќе учествуваме активно. Меѓутоа, реалноста е дека ДУИ во континуитет во делот на медиумите си има либерална политика и ние понатаму ќе дадеме предлози на кандидати кои што се професионални. Значи, самото повлекување на господинот Дауд Даути значи дека кандидатот кој што беше предложен или поддржан од страна на ДУИ и од страна на албанскиот дел, со цел да се постигне позитивен епилог, значи се повлече. И ние дадовме и веќе сме дале повеќе од 10 члена кои што се професионалци допринеле во делот на медиумите и тоа што ќе се изнајде како решение, ние ќе го прифатиме. Значи тоа што Дауд Даути денеска се повлече од трката е олеснување за процесот. Тие тука се согласувам. Дека тоа кои кандидати сте ги дали, не знам, имаше кандидати кои што беа на конкурсот, кои што беа селектирани, имаме кандидати кои што се останате таму, така да апсолутно даваме поддршка на секој кандидат што е професионалец, што допринел во фелата и ќе го поддржиме без разлика кој кандидат иде. Прифатите се Фартахири? Се прават анализи, утре лидерите ќе решат. Мислам дека ова точка се станува превелика без никаква потреба. Се надминати многу поголеми проблеми, посериозни проблеми и овој проблем ќе биде надминат утре. Тоа е мој став и мој мисли. Господин Спасовски, што доколку и за двајцата ваши прашањето вас пособено, што доколку до 13 часот и 30 минути нема пети член на адхок телото? Види, мора да има избори на петиот член на адхок телото, инаку зошто ние се договараме како политички субјекти во целиот овој процес, зошто подпишуваме пржински договори ако при тоа не ги исполнуваме. И тоа, видете, тоа е манир на однесување на оваа власт предводена од ВМРО-ДПМН, инаку ниту станува збор овде за рокови, ниту станува збор за тоа во кој период ќе се исполнат условите. Меѓутоа, прашањето е во политичката волја. Тука постојано се покажува до сега дека имаме одложувања по разни основи. Ако го гледаме целиот процес на договарање и во делот на носењето на изборниот законник и во делот на законот за специјалното обвинителство, изборот на специјалното обвинителство и така натаму, така да ја очекувам дека утре секој од политичките субјекти ќе биде на висина на собствената задача
и дека врз основа на аргументите ќе се донесе решението за избор на петиот член на ад-хок телото и со тој дел да се екипира ова тело кое е една од точките на договорот. Може ли пречка да биде? Нов повод за одложување на избори? Па видете, дали може да биде пречка? Неисполнувањето на договорот ќе значи дека некој не сака да го почитува овој договор и да го оствариме онака како што било договорено. И тоа е генерално пречка за губење на доверба во процесот. И до сега кога говорам така, апсолутно се однесува на ВМРО-ДПМН и на ДУИ во тој дел пред се на ВМРО-ДПМН, заради тоа што навистина во целиот овој процес многу пати докажа дека имаме обструкции во реализација на договорот. Може ли да имаме повод за одлагање на незакажани избори? Бидејќи 11 декември се уште не е официјален термин за избори. Јас не верувам дека ќе има таков епилог. Мислам дека се надминати многу поголеми проблеми. Од овој проблем и овој проблем треба да се надмине. Тоа што би сакал да додадам е дека се работи за еден член, тоест последниот пети член од ад-хок групата, и тој член треба да биде албанец, согласно со договорот што е. И некако се добива нејасна слика зошто се прави толку џева, ако се сите четворица професионалци, зошто се прави толку џева за петиот член. И тоа е малце нејасно. Меѓутоа, тоа што би сакал да пренесам е дека... Затоа што четворицата се партиски предложени? Не, јас не би сакал да констатирам, меѓутоа самата логика или самото прашање си директно или индиректно си повлекува да си одговориш дека дава сомнеш дека другите членови не се професионалци. Кога би биле сите професионалци, тоа значи дека петиот член не би имал никаква улога и би се донело некое решење. Меѓутоа, без разлика, ја мислам дека утре лидерите на 4 политички партии ќе донесат решење и Македонија треба да помине еден чекор понатаму од кризата која што ја има. Блиц, Незири напомена дека можно лидерите на 4 партии утре да решат, бидејќи прашањето станува преголемо, лидерите да го решат петиот член. Неколку пати партиските предложени членови на ад-хок телото ги повикаа партиите да се вклучат во процесот. Заев во неделата имаше изјава да се сработат сами својата работа. Ако се заглави, може ли ад-хок телото да биде прва точка на лидерската средба? Прашањата кои што се отворени ќе мора да бидат затворени за да може да се дефинира и датумот на изборите. Јас не се согласувам дека тие не се професионалци, сепак мислам дека има луѓе кои што ќе можат тоа да го средат, дополнително повлекувањето на кандидатурата го леснува тој пат. Ја очекувам дека ќе се заврши и дека ќе може да биде подготвена Македонија за избори во декември. Господин Спасовски, денеска излезе името на Санта Аргирова. Таа ќе биде предлогот на опозицијата за уредник на информативната програма на јавниот сервис? Прво ќе се избере пети член на ад-хок телото и на лидерската средба ќе се соопшти името на новиот уредник на Македонската радио телевизија, кој да е. Аргирова? Има повеќе кандидати. Утре на лидерската средба председателот на партијата ќе го соопшти нашиот став по однос на тоа кој ќе биде новиот уредник на Македонската телевизија. Сепак ќе биде професионалец кој што ќе знае да работи оваа работа професионално во интерес на граѓаните на Република Македонија, во интерес на целиот овој процес. Имаше многу забелешки од филата од новинарските здруженија во однос на партиски предложен уредник на јавниот сервис, дека СДСМ декларативно се залага за департизација на медиумите, а на дело покажува партизација. Видете, јас не се согласувам со еден таков став, од проста причина што Социјалдемократскиот сојуз ги прифати сите можни решенија за реформи во медиумите што беа предложени и од ЗНМ и од страна на Европската комисија. Вие сте сведоци дека во собранието на Република Македонија Социјалдемократскиот сојуз го гласаше предлогот на Сдруженијето на новинарите на Македонија. Факт е и следниот дека со оваа власт, предводена од ВМРО-ДПМН, нема реформи. И дека овие луѓе не се заинтересирани за реформи. Најмалку во медиумскиот простор. Значи, тие можат се да дадат, Груевски може се да даде во оваа држава, ама да даде пари и да даде моќ за пропаганда, тоа е многу потешко. И тоа е причината затоа што се бараше некакво излезно решение од преговорите во однос на ова ад-хок тело. Инаку,
предлогот да биде на опозицијата, тоа не значи дека ќе биде партиски човек, како што не се и двајцата членови на адхок телото предложени од партијата. Меѓутоа, сепак треба да бидат професионалци кои што ќе можат да одговорат на задачата. Не е интересот на Социјалдемократскиот сојуз, а тоа не е интерес ниту на Македонија, ниту на македонските граѓани да има македонска телевизија која што ќе биде исто ваква. Апсолутно, зошто би била борбата ако имаме македонската радио и телевизија повторно како мегафон или портпарол на некој од политичките партии? Туку, напротив, да имаме сервис кој што ќе може да ги артикулира различните ставови, различните мислења и интересите на граѓаните. Верувате во ова, Незире? Па парцијално веруваме, меѓутоа кога веќе опозицијата бара и мисли дека ќе придонесе за да имаме пореална слика на случувањата во Република Македонија, ние се сложуваме како партија, ќе го прифатиме, значи предлогот ќе биде даден од страна на опозицијата за директор на јавниот сервис. Немаше главниот говорен уредник на информативната програма. Немаше барање од ДП во вториот програмски сервис, ваква барање. Тоа барање, значи, во нашата програма во континуитет, значи, години уназад е барање и тоа барање е реално и ние и понатака ќе продолжиме. Докаде се, кога сме кај македонската телевизија, докаде сме со барањето на ДУИ, односно делот договорот за 24 часовен канал на албански јазик? Значи, наводно има согласности и има слуги се согласија и ние, значи, тоа е, значи, постигнување на демократската унија за интеграција. Уште нема конкретно ништо, меѓутоа работиме во случајов за да се екипира и за да проработи тој канал. Државната изборна комисија денеска прати соопштение во кое што кажа дека во рокот кој што беше предвиден за проверка на пријавените кандидати од спорните 30, речиси 40.000, ниеден од членовите на ДИК не побарал проверка дополнителна. Со тоа важи заклучокот усвоен едногласно на последната седница дека 30.447 гласачи кои што не се пријавиле на активната регистрација или јавниот повик нема да бидат впишани во избирачкиот список. Господине Незири, токму за ова прашање имаше многу реакции во делот албанската јавност, но и во вашата партија, и тоа во членовите на највисокото раководство Централното претседателство. Се избриша 30.447 гласачи. Првин, треба да биде објаснето убаво дека за да се постигне ова решение на тој состанок присуствуваат 4 најголеми политички партии. Втора работа треба да се објасни дека тие 39.000, односно околу 40.000 гласачи што беа, значи што требаа да се проверат, беше донесено решение унанимно од сите 4 политички партии. Исто така треба се објасни дека во тие 40.000 гласачи не се само албанци, туку таму има македонци, има турци, има од сите националности во Република Македонија. И знаејќи дека барањето во континуитет беше, значи, наметнато во континуитет беше барано од страна на СДСМ, знаете дека на почеток првиот став на опозицијата беше да има активна регистрација на сите гласачи во Република Македонија, па после тоа се збореше за цифра од 500.000 гласачи, фантомски гласачи, па таа бројка падна на 300.000, на 170.000 и на крај падна на 40.000 гласачи. И ние и понатака ко Демократска унија за интеграција стоиме на ставот дека тие 39.000 гласачи не се фантомски гласачи, туку се реални гласачи кои што треба да гласат во Република Македонија и очекуваме, согласно со законот, има уште една законска можност од 15 дена која ќе биде објавена листата на гласачите да можат да одат и да можат да се регистрираат и очекуваме дека таа бројка нема да биде толку голема, туку таа бројка ќе се намали во вториот дел каде што ќе се даде можност тие да се регистрираат. Ова го велам од фактиве кои што времето кога се правеше регистрацијава беше време на летен период во Република Македонија, настана многу работи, нели стана и кризата во Скопје, што беше природната криза во Скопје и очекуваме дека во вториот дел оваа бројка ќе биде многу помала. Што се однесува до обвинувањата од опозицијата и од вие велите и во внатрешните партиски кругови што не се сложам поради тоа што за донесување на таква одлука, значи
Рафи Салити, подпредседател на Собранието, него гласаше изборниот законник. Беа поминати сите филтри во партија. Меѓутоа, ова одлука се донесе унанимно во Централното председателство на Демократска унија за интеграција, а секојаш во секоја тоа што Рафи Салити не гласал во ДУИ, значи постои една демократија што секој може да гласа согласно со неговите лични ставови. Рафи Салити е пратеник, мислел и ценел дека не треба да се гласа и во моментов не гласал. Меѓутоа, тоа што некои партии, без разлика дали се позиција или опозиција, се трудат да профитираат во врска со ова што беше направено или во врска со одлуката која што беше донесена, јас категорично тврдам со сите мои убедувања дека без разлика сите партии кои што учествуваа на тој договор имат апсолутно еднаква одговорност пред граѓаните на Република Македонија. Спасовски, ќе ви дам можност за реплика, бидејќи ве прозвана неколку пати, а потоа малку повеќе околу несогласувањата за оваа одлука. Добро, ова е едно од клучните прашања за да имаме фери демократски избори, беше избирачкиот список. Прво, сакам да кажам дека е добро што господинот Незири потврди дека на тој список не се само албанци, туку има секакви граѓани по националност во Република Македонија. Дури постоечки, со право на глас. Апсолутно. Видовме. И тоа е, значи, на овој начин се потврдува дека тезата која што ја пласираше владеачката структура во Република Македонија, дека некој се залага да се чисти избирачкиот список за да бидат албанци избришани, македонци избришани, турци и така натаму паѓа во вода. Целта на Социјалдемократскиот сојуз, целта на опозицијата, целта на демократскиот свет во Република Македонија е како да се спречи злоупотребата на гласачите. И како таа злоупотреба, како тој изборен инженеринг кој што се прави низ Република Македонија од страна на владеачките партии да биде минато. Односно да се створи минимум шанса, минимум услови за граѓаните да можат самостојно да донесат одлука кој ќе ги води во наредниот период. Кога говориме за 500.000 гласачи или 400 или 300, не е важно, тоа беа неконзистентни записи кои што се проверуваа од страна на институциите во Република Македонија. И тука и тоа беше целта да ги утврдиме кои се тие, да одиме на теренска проверка, тоа што ќе остане на крајот да се проверува и да го имаме крајниот епилог на гласачите кои што се надвор од Република Македонија, да дојдеме до реална состојба на гласачи кои што се наоѓаат во државата и оние кои што се наоѓаат надвор од Република Македонија да бидат посебен избирачки список. Тука се работеше на таа теренска проверка од страна на ДИК. Претходно сите бази на податоци од сите министерства, управи и така натаму се вкрстија. Сите неконзистентни записи кои што беа проверени, како министер на таму МВР, ама имаше и учествување на тогашниот дополнителен заменик министер, имаше тоа несогласување и коалиција меѓу самото министерство. Тоа заради јавноста. Тогаш кога говориме за политичката волја, дали некој сакал тоа да го направи или не, чистењето на избирачкиот список е класичен пример. Доколку немаше обструкции во тој период и во Министерството за внатрешни работи и во другите институции, можеше да се стигне да се провери избирачкиот список. Заради тоа што ова што се направи сега, утврдување на 172.000 избирачи кои што се наоѓаат надвор од територијата на Република Македонија на привремена работа во странство, ќе бидат запишани на посебен извод од избирачки список и ќе можат да гласат на денот на изборите ако се пријават во диаспората или ако не се пријават во диаспората, ако дојдат во Република Македонија. И 80.000 некаде кои што се иселени, за кои што има податок во Министерството за внатрешни работи, односно се пријавени дека се заминати повеќе од 3 месеци надвор од Република Македонија, тоа се веќе 152.000 избирачи кои што се наоѓаат на посебен избирачки список. Од овие 40.000 кои што требаше да бидат проверени, во кои што има и реални гласачи, еве се потврдија дека има околу 8.000 нешто кои што се пријавија, има сигурно и гласачи кои што биле злоупотребувани или на кои што им се правени одредени лични документи врз основа на кои што тие ги добивале таквите податоци. Факт е дека го кренавте премногу високо прагот, 500.000 фантоми, 300.000 фантоми, афери за разни афери имаше во однос на... Не се тоа афери. Тоа се факти кои што сите до еден се потврдија.
Кога говоревме дека гласачите од Пустец во општина Центар добија нелегитимно документи, тоа се потврди. И сега е момент на истрага во специјалното јавно обвинителство и тие 544 гласачи кои што беа во Центар се избришани од избирачкиот список, односно нивните лични документи се поништени заради тоа што не били издадени во согласно со закон. Кога говориме дека има избирачи многу кои што се наоѓаат надвор од Република Македонија, а се запишани во постоечкиот избирачки список и кои што може да бидат злоупотребени на денот на избори, зборевме за овие 172.000 кои што ги покажа анализите дека е тоа така. Да, кога говориме за фантомски избирачи, ви се најде поранешниот подпредседател на партијата, се извинувам, Гордан Георгиев, таму е професорката Миријана Најчевски, незиниот сопруг Керол Резаов и така натаму. Значи, од 40.000 се најдоа 10 лица познати на јавноста кои што биле таму. Секој од нив има одредена приказна зошто е тоа така. Ако ги погледате сите анализи на тие неконзистентни записи, кај секој од нив има причина. Дали некој се преселил од едно место на живење на друго па не се пријавил, дали купил нов стан и така натаму. Тоа е добро нели за медиумска презентација. Во јавноста да се каже дека Најчевска кривична пријава против државата најавно. Апсолутно, значи се тоа што се случува со 4-5 ние можеме да сега да излегуваме и да кажуваме да, процесот е таков. Јас говорам сега за овие 30.000 кои што не постојат, кои што не се јавија. И за тие треба да говориме. Тие гласови се злоупотребуваат. Имаат втора шанса. Не се сложам дека 30.000 гласаци се фантомски гласачи или се гласачи кои што не требаат или не можат да гласат. Значи јас категорично, па и Демократска унија за интеграција цени и мисли дека овие 30.000 гласачи се гласачи кои поради некоја X причина не можеле да бидат регистрирани во периодот кој што беше овозможен од страна на ДИК. Ние не треба да го занемариме фактот дека ДИК не направи активна кампања или не направи реклама која што согласно со закон да ги информираат сите овие гласачи да гласат. Го занемаруваме фактов дека беа одмори. Го занемаруваме фактов дека 5000 семејства во Сингили, Чарачиново и тој дел, значи остана без куќи и целата македонска јавност, сите граѓани од Скопје беа таму. Значи занемаруваме факт дека во диаспората, односно надвор од Република Македонија, тие гласачи што ги нема, беа сите по одмори. Не можеме ние анблок да речеме дека сите овие 30.000 гласачи се фантомски гласачи. Дуи на почеток кажа дека во Република Македонија нема фантомски гласачи. Меѓутоа, и да има еден да има, не 30.000 гласачи, и да има сомнеш, ние ќе се сложуваме да има фер и демократски избори и да се направи проверка на секој граѓанин и да се даде можност на опозицијата да биде задоволна од тоа што се бара и на крај опозицијата да не рече уште еднаш како овие избори беа фалцификувани. Повелете, еве се сложивме, направивме, све направивме заедно. Меѓутоа на крај ќе испадне дека од 500.000 гласачи ние се симнавме на 30.000 гласачи. Видите, прво, ова што го правиме, ја кажам и на почетокот, не го правиме за опозицијата. Тоа се прави за државата и за еднината на држава. Тоа беше барање од опозицијата. Нормално е дека барање од опозицијата. Не може да вие дека ДУИ и ВМРО ДПМН кои што го правеле тој изборен инженеринг ќе се согласат сами да ги бришат избирачите кои што ги злоупотребуваат. Ако не знаете, господине Спасовски, е дека законска обврска е на ДИК, пред секој избори треба да биде прочистен избирачкиот список. Да ве прашам, во Република Македонија имало избори и пред доаѓањето на ова коалиција ДУИ и ВМРО ДПМН. Зошто не биле исчистени или пречистени тие? Имаше избори имаше предходно. Зошто не биле и тогаш? Како се појавија наеднаш за 8 години 30.000 гласачи? Ќе ви кажам како се појавија. Прво, имаше избори пред да биде ДУИ и ВМРО ДПМН во коалиција. Тоа беа изборите, имаше избори која беше СДСМ и ДУИ во коалиција. 2002-2006 беше ДУИ во коалиција и тогаш беше окей. Во 2006 кога дојде ВМРО ДПМН на власт и ДУИ доби најмногу пратеници, не влезе во влада, исто така рече дека изборите биле лоши, не биле демократски и така натаму. Во 2008 година
подсетете се на сите ваши изјави и ставови дека ДПА правил сериозен фалсификат на изборите и така натаму, така да треба да бидете малку конзистентни, да си ја враќате меморијата за тоа што сте говорили, што сте мислеле. Тоа е првата работа. Второ, сега да кажувате дека и биле кратки роковите од ДИК предвидени за проверка на овие 39.000, односно 40.000 избирачи. Не реков кратки, реков. Не рековте дека не било доволно. ДИК не ги информирал граѓаниве. Ве молам, јас ве следам добро. Значи рековте прво немаше доволно рок. Доволно рок дали имало или немало, тоа беше договорено и на работните групи помеѓу партиите во кои учествуваше Артан Груби, исто така и на ДИК каде што имате ваш представник. И тоа не е еден, имате неколку представници во Државната изборна комисија. Тоа е втората работа. Третата работа, ДИК не ги информирала доволно граѓаните. Што работеше вашиот представник во ДИК? Зошто не реагираше дека не ги информира на граѓаните? И на крајот на краиштата. Јас да работам што работеше вашиот. Во ДИК и вие имате представник. Нашите двајца представници работеа и јас не се повикувам сега ниту на рокот. Ако е одговорноста заедничка, ние можеме да одговориме само на делот колку ќе имаме пратеници. Вие треба да вашата одговорност е речиси двострука поголема од одговорноста на ДУИ. Во државата? Зборам во делот каде не може вие ги имате пола министерства во влада. Ние зборуваме за пржински, ние зборуваме за пржински договор, зборуваме за одлуки кои што се донесени. За пржинскиот договор. И за пржинскиот договор за пржинскиот договор секој актер во пржинскиот договор си има одговорност, вклучувајќи се да се така. Апсолутно. Во ДИК вие имате ваш член, ние имаме наш член. Па затоа ви викам, не се повикувате сега дека нешто не е добро во постапката. Ние сега имаме, господине Незири, факт дека 30.447 избирачи се избришани. И јас констатирам тоа што уште не се избришани. Тие имаат уште една шанса да бидат упишани. Ве молам. Значи денеска Државната изборна комисија пушти соопштение и кажа дека овие 30.447 избирачи се избришани заради тоа што не се јавиле на проверката. Запирка, кажете го. Нема запирка, тука е точка. Не, кажете го. Кој ќе ги распишете изборите? Тоа значи запирка? Не е запирка. Кој ќе ги распишете изборите, ќе има период на пријавување, односно на проверка на избирачкиот список. Овие 30.000 можат пак да бидат запишани, ако ги исполнат условите. Може некој од тие да се пријави, јас не викам дека не, може и од некои други, а може исто така уште неколку да бидат избришани од избирачкиот список, исто така во тој процес. Како мислиш да бидат избришани? Па така, например, кај мојот комшија во куќа што е запишан некој, а не е третиран сега во ДИК, може да биде избришан во тој процес. Апсолутно, по закон. Према тоа... Не се сложам, доколку ми дозволите да реплицирам. Да, ама кусо ве молам, затоа што реклами треба да најавим. Во ред. Правите компарација со 2006-2008. 2006 година ДУИ искочи и не се сложуваше поради тоа што ДУИ апсолутно ја доби поддршката од албанските граѓани и не беше почитуван гласот на албанскиот граѓанин и се отиде со коалиција ДПА ВМРО ДПМН. Прва работа. Втора работа, 2008 година имаше на избори, на денот на изборите, имаше еден загинат, имаше еден ранет и имаше стотици уапсани на денот на избори. Немојте вие да правите компарација меѓу 2008 и сегашните избори. Не може да се направи компарација. Значи, ако имаш загинат на избори, ако имаш ранет на избори, ако имаш стотици апсени, ако имаш криминални банди, тие се фери демократски избори. Ја го почитувам делот, ама компарацијата не ви е, значи, зборуваме за две различни работи. Не се две различни работи. Збориме сега за избирачкиот список. Ако говориме за други работи, може да ги отвориме и другите. Вие зборувате за работа која што имаше полнење на кутии, која што класично имаше крадење на избори, имаше ранети, а ние сега зборуваме за избирачки список. Ама тие се господине Незири, ви се води судски процес сега за општина Чаир во однос на полнење на кутии и така натаму од страна на, односно не можете како не, тоа се факти. Вие знаете дека се води. Па тоа цела македонска јавност знае. Јас не знам. Па добро, тогаш сте неинформирани. А тоа е многу лошо како шеф на изборен штаб на една политичка партија. Кој води? Не знам. Јас знам дека се водеше и беше затворено
Па не треба да се информирате, значи подетално. Ако вие мислите дека специјалното обвинителство води некој предмет, јас не мислам, јас само слушам она што е во јавност. Вие зборувате или ферувате информации што се зборува во чаршија за специјалното обвинителство? Не. Тоа што го даваат како соопштение од институциите во Република Македонија. Јас за тоа говорам само. Не за друго. Пауза за реклами. Нашите животи се исполнети со моменти. На некои од нив се сеќаваме со задоволство. На некои баш и не. Ама тие се дел од нас. Дел од нашите животи. Без разлика каде сме. Со кого сме, заедничките моменти се единствени. Едноставно живееме заедно, споделуваме. Го правиме вашиот живот поудобен. Небелви, квалитет на кој му верувате. Ова лето, купи 2 аргета паштети и играј за 30 викенди на Беровско езеро, 30 велосипеди, 30 семени шатори и уште 910 супер награди. На СМС прати го бројот на фискалната сметка, часот и минутите на купување на телефонскиот број 14741. 1000-летни авантури со Аргета. Аргета, добрата страна на левот. Оваа среда, најниската цена во градот, само за вас. Екстра урда, 500 грама, за само 29 денари, единствено во Тинекс. Добро дојдовте назад во студиото на 24. Анализа ќе си подадели утре лидерската четворка рака за избори на 11 декември и имали услови за тоа. Ова е темата на која што вечерва дебатираат Оливер Спасовски, генерален секретар на СДСМ, и Бекем Незири, шеф на изборен штаб на ДУИ. Представниците на ДПА и на ВМРО ДПМН, кои што беа поканети на вечерашната дебата, не одговорија на поканата. Имам уште едно прашање, го затвараме делот околу избирачкиот список. Господине Спасовски, дали за СДСМ избирачкиот список е прочистен? Значи, она што беше констатирано како неправилности во избирачкиот список до сега со отстранувањето на 172.000 избирачи кои што се наоѓаат на посебен список, овие 30.447 кои што се избришани како луѓе кои што не се пријавиле во однос на проверките на избирачкиот список, ние ќе дојдеме до одредена бројка која што е приближно до реалната бројка. Знаете, нема идеален список никаде. Меѓутоа, да го сведеме на минимум можности за манипулација со избирачите и нормално е дека понатаму ќе треба многу да се работи, да се створи механизам, да се направи систем кој што ќе гарантира дека избирачкиот список е чист во доволна мера за следните избори, меѓутоа ова е минимумот кој што треба да биде исполнен за да имаме. Значи, веќе не го оспорувате? Ние, значи, тоа што е направено до сега врз основа на методологијата, врз основа на договорите кои што ги има направено, е фактичката состојба која што треба да се прифати. Господина Нездири, Валјон Белја, кој што доаѓа од Чаирскиот разгранок на ДУИ, го оспори. Ја оспори одлуката на ДИК за бришање на гласачи и време траењето на рокот за самопријавување пред Уставниот суд. Стои ли ДУИ зад оваа иницијатива? Значи, Невидливо? Јас реков на почеток дека ние мислиме дека во втората законска можност ова бројка од 30.447 гласачи ќе биде помала и ќе направиме ко политички субјект све да таа бројка биде помала, информирајќи ги граѓаните, користејќи ги сите демократски начини за информација, за да граѓаните својата уставна категорија, својата уставна можност да ја искористат на овие предвремени парламентарни избори. Ве праша Белја за иницијативата? Мислам, ДУИ како Валјон Белја, учесник во преговорите. Валјон Белја си има свој личен став, Демократска унија за интеграција, значи не е ставот на Валјон Белја, ставот на Демократска унија за интеграција. Што ако падне одлуката на Уставен суд, господин Спасовски? Одлука за што? За бришање? За бришање и за, да, Валјон Белја ја оспори пред Уставен. Видете, Уставниот суд може да носи разни одлуки кои што апсолутно потекнуваат од одредени политички констелации во овој момент. Јас апсолутно не очекувам дека ова одлука може да биде оспорена пред Уставниот суд заради тоа што на никого не му се ускратува уставното право да биде избирач во Република Македонија доколку ги исполнува условите кои што се предвидени и со уставот и со законите.
Доколку утре падне договор за избори, за кусо време, веќе чинам на 3 септември ќе треба да биде избрана и новата приодна влада со опозицијските министри. Во неа, господин Незири, минатиот пат кога функционираше таа влада, имаше се и се што. Обвинување, обструкции. Една жалба до ДИК, па втора до ДИК, па управен суд, па владата носеше одлуки дека се одземаат ингеренции на одредени министри. Зборувам владата, бидејќи вие дуе дел од владата и дел од власта, дали овој пат власта ќе прави обструкции на опозицијските министри? Значи, кога се има повеќе членови во влада, и позиција и опозиција, во прагот на изборите секогаш има контрадикции, има антагонизми. Секогаш опозицијата вели дека се прави од страна на позицијата обструкции, иако се членови на владата, а од страна на владата ќе се вели дека се прави обструкции во ресорните министерства, каде што се контролираат од страна на опозицијата. Меѓутоа, јас користам прилика и да пренесам порака дека без разлика кои ќе бидат членови на владата од опозицијата и позицијата, доколку си подадат рака четирите политички лидери утре, ние имаме граѓанска обврска, не само граѓанска, туку и политичка, поради тоа што граѓаните на Република Македонија гласале за овие субјекти, да се надминат политичките интереси на политичките партии, да се стави на прво место државата, да се стави на прво место Република Македонија и секој активно да учествуваат во овој период, тој што треба да надмине период од 3 месеци, да се поминат најдобро што може да се помине и да одиме на избори на датава која што ќе биде закажена доколку утре се сложуваат четирите политички избори. Господине Спасовски, минатиот пат вие бевте директен учесник во сето тоа. Прво, дали ќе се вратите во МВР? Во однос на тоа кој ќе се врати во идната преодна влада, ќе донесе одлука партијата веднаш после веќе немате одлука, нели е малку тоа несериозно? Средба и после тоа, значи, ќе заседаваат органите на партијата и ќе ги соопштиме имињата на идните членови на владата. Како и да е, без разлика кој да биде носнен на која позиција во владата, треба да се реализира оно што е договорено, пред се да имаме контрола врз избирачкиот процес, да се обезбедат услови за фери демократски избори, тоа треба да биде вроен приоритет, заради тоа што е интерес на државата и на граѓаните. Доволни се 100 дена за да гарантираат опозицијските министри дека нема злоупотреби, дека изборите ќе бидат фери и кредибилни? Па видите, зависи тоа како ќе се постават работите. Некогаш и една година може да биде недоволна, некогаш и многу краток период може да биде доволен за да заеднички, ако работиме, ако таа политичка волја која што сме покажале со подпишување на договорот ја артикулираме и во пракса, тогаш ќе можеме да создадеме услови граѓаните да донесат вистинска одлука на следните избори. Доколку има инциденти на изборите, опозицијата ќе биде дел од власта, односно посебно дел од Министерството за внатрешни работи. Ќе се понесе ли опозицијата одговорност за инцидентите? Прво, сакам да знаете дека одговорност за целиот избирачки процес нема да биде ниту на една од политичките партии, туку на сите заедно. Тоа е првата и основна работа. Условите за создавање на фери демократски избори исто така и исполнување на таквите услови се обврска на секој од политичките субјекти. Дополнително што Министерството за внатрешни работи функционира на тој начин што таму се представени сите политички субјекти кои што учествуваат во делот на владата и на оперативно ниво имаме двајца директори на Управата за безбедност и контраразузнавање на Бюро за јавна безбедност кои што доаѓаат од редовите на ВМРО-ДПМН, имаме заменик министер кој што доаѓа од редовите на ДУИ. Сите заеднички треба да работиме за да не дојде до било какви инциденти, изборите да поминат мирни во фери демократска атмосфера и да граѓаните бидат ослободени од притисокот при носењето на одлуката. Тоа е клучната активност, клучната задача која што треба да ја оствариме. Ја споминавте 2008. Може ли да ни се случи? Јас Долго трае политичката криза, има тензии. Тоа не треба и не сме да се случи. Јас не верувам дека 2008 ќе се случува поради тоа што секогаш кога дуе член на влада имаме фер мирни демократски избори во Република Македонија. Самиот факт дека доколку утре
падне одлука доколку се става параф од сите 4 политички лидери, тоа значи дека се иде на избори со заедничка одлука и не очекувам дека ќе има проблеми. Меѓутоа не се сложувам со господинот Оливер во делот дека одговорноста ќе биде на заменик министерот или на директорот на јавна безбедност или на државна безбедност и контраразузнавање. Значи, си има хиерархија во секое министерство. Во министерството хиерархијата првиот човек е министерот. Све што се случува во тоа министерство, одговорноста треба да ја сноси министерот. И не може СДСМ да избегне од одговорност за било што да се случи што е во компетенции на Министерството за внатрешни работи и да се префрли одговорноста во некој си директор или некој си заменик. Како што е одговорност во другите ресори каде што првиот човек е од ДУИ или од некоја друга политичка партија. Само во тој дел не се сложувам, меѓутоа не очекувам дека ќе има проблеми на денот на изборите. Прво СДСМ не бега одговорност. СДСМ сама се нафати да биде дел од оваа влада, за да ја сподели одговорноста. Кога зборувам за тоа дека заеднички во Министерството се работи... заедничка одговорност, да, заеднички се работи во Министерството за внатрешни работи. Ако имате 20 директори кои што ги именува владата на Република Македонија, тогаш одговорноста е подеднаква и со едните и со другите. Командувањето и командната линија точно е дека е од министерот па надоле по хиерархијата, ама овој став требаше да го имате на седница на влада кога одземавте ингеренции на министер за внатрешни работи. Апсолутно е така. Да, и тогаш требаше да реагирате како министер во владата, како министер во владата да реагирате дека такво нешто е недозволено. И ова што сега го кажувате дека министерот ги има сите ингеренции, треба да го кажете во тој момент кога се носеше таква незаконска одлука. Јас ќе ве демонтирам со вашите реченици. Значи, ако вие носевте одлуки, разрешувавте раководители, разрешувавте, се демантирате сами од себе си. Значи, ако вие сте имали компетенции да разрешувате сите раководители, тоа значи дека министерот е тој што носи одлуки во Министерството. Па не ме демонтирате, тоа се согласувате со мене. Јас тоа го кажувам. Вие велите дека си има директор кој што се назначува од страна на владата. Тој директор се назначува од страна на владата со предлог на министерот. Меѓутоа, тој директор, без разлика каква и да носи одлука, министерот е тој што може да ја поништи одлуката на директорот во секој момент. Така ли? Тука нема дилема, јас не. Ако може вие да ја поништите одлуката на двајцата директори во секој момент, значи вие сте една инстанца над директориве. И вие сте тој кој што раководите со министерството. Министерот е тој, не јас. Министерот за внатрешни работи е тој. Зборуваме со потенцијалниот министер. Апсолутно, значи тоа е така и тука нема дилема во однос на таа работа. И тоа затоа ви кажувам, ако е тоа така дека имаме и таква одговорност, тогаш министерот мора да ги има и сите права и затоа ве прашав дека во тој момент кога се носеше таква одлука за одземање на ингеренции, треба да имате иста таква, односно вие не учествувавте на таа седница, односно сите министри на ДУИ. Тоа е така. 15 раководители и 10% хоризонтални смени, тоа се фиксните бројки кои што беа договорени на последниот договор, анекс на Пржинскиот договор. Имаше реакции од полицијата и од дел од стручњаците дека ви се врзуваат рацете, односно на идниот министер од опозицијата му се врзуваат рацете во министерството, бевте таму. Бевте дел доволно ли ви? Зошто се да се согласи на фиксни бројки? Ете, договорот е секогаш компромис, имајќи во предмет која е задачата на Министерството за внатрешни работи, односно и на таа влада да ги подготви изборите, да бидат фери демократски. Баравме компромисно решение кое што ќе донесе до договор. Инаку, ако разговараме за тоа дека на овој начин се оскратуваат одредени ингеренции на Министерството за внатрешни работи, тоа е така, меѓутоа веќе имаме договор во однос на ова прашање и тој договор треба да се почитува. Господин Езири, се уште виси мечот врз специјалното јавно обвинителство. Уставниот суд се нема изјаснато, го слушнавме сигналот, значи кратко, очекувате ли Уставниот суд да го укине обвинителството на Катица Јанева? Демократската унија за интеграција нема да подржи никаква одлука за укинување на Уставен суд, за укинување на специјалното обвинителство. Ние на почеток кажавме дека го поддржуваме основањето на специјалното обвинителство и застануваме за сите одлуки кои што ќе бидат донесени од страна на специјалното обвинителство. Меѓутоа, пак ќе напоменам дека и специјалното обвинителство треба да има предвид, ако се гледа, значи, уназад, дека
треба да донесе одлуки правилно, фер и демократски одлуки без превземање страна на опозиција, позиција или на било која. Доколку има факти и аргументи, нашиот лидер истакна јавно дека без разлика кој функционер на ДУИ или без разлика доколку некој направил нешто во минато, слободно можат да подекнат процедура за било кој функционер на ДУИ и ќе поддржиме работава на специјалното обвинителство. СДСМ ја поддржува работата на специјалното јавно обвинителство и нагласуваме дека никој нема право да се меша во работата на обвинителство, бидејќи создадено врз основа на политичката волја на сите 4 политички партии. Не сме никако да се случи рушење на специјалното јавно обвинителство на Уставниот суд заради тоа што ќе биде рушење на интересите на граѓаните и на очекувањата на граѓаните. Секој што направил противзаконски дејанија треба да одговара без разлика од каде доаѓа и на која политичка партија припаѓа. Ви благодарам што вечерва бевте дел од 24 анализа. Благодарам. Почитувани, вам ви благодарам на вниманието. Останете и понатаму со 24 вести. Пријатно.